Станува збор за комбинација на акрилни пудри од колекцијата Земјени тонови, односно од палетата на боите на златото, песокот и кафената боја. Најсветлиот тон се нанесува околу кутикулите. Централниот дел го покрива акрилната пудра во боја на песок, додека најтемната нијанса, односно кафената, ја покрива екстензијата. При нанесувањето на боите се внимава да не дојде до појава на строга линија, односно ефектот кој што треба да се добие го бара претопувањето на боите. Оваа колекција на земјени тонови всушност ги носи боите на земјата и боите на благородните метали. Секоја од овие колекции содржи по 10 акрилни пудри. Декорациите се изведуваат со колекцијата Pastel Flowers. Откако ноктната површина и екстензијата во целост се покриени, настанува хемиска реакција на сушење, односно стврднување. Кога се работи за клиер акрилната пудра, што треба да покрие дизајн, треба да се внимава смесата да биде за нијанса потечна од останатите воздушни меурчиња. Откако пудрата е целосно исушена, почнува процесот на обликување на ноктот, за што се користат турпиите кои се наменети за површинско и странично обликување, како и за полирање. Интересно е што кога се употребува турпијата за полирање, односно за да се добие висок сјај на ноктот, може да се употреби и по една капка течност за полирање, наречена Miracle Shine. Por que esperar tanto assim de alguém? Percorrendo espaços no mesmo lugar. Não sei há quanto tempo estou a te buscar. Num segundo eu vou, sabendo e percebendo seu sabor. Sem ter medo estou correndo contra o vento sem nenhum За заштита и посебен сјај, ноктите се премачкуваат со UV30 ултравиолетов топ лак. Perguntar por que esperar.